За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Точно така, секој ден убав ден со Радио Пела, да биде со насмевка и со добра мисла, и затоа и овој ден го нарековме среда среќно, затоа што ќе се посветиме на спортот, на нашите најдобри амбасадори на Македонија, а тоа се нашите фудбалски репрезентативци. Во нашето студио тука е легендарниот фудбалер на Победа, Николче Здравски. Добар ден. Добар ден на вас и благодарам на поканата. Ти си за прв пат во нашето студио, се надевам нема да биде последен, затоа што навистина темата фудбал и спорт е секогаш присутна на нашата програма, и кога ќе има, без оглед на која, на кој надпревар, кога ќе има одредена таква тема и одредени гости, секогаш се добредојдени, бидејќи нашите слушатели и нашите следбеници сакаат да проследат. Најпрво да чуеме од тебе, Здравески, сега си тренер. Да, долгогодишен веќе тренер. Со 15 години работно искуство, еден од редките и среќни завршетоци на фудбалска кариера после прекратувањето на професионалното играње на фудбал, да не речам во истата недела станав и професионален тренер на фудбалски клуб Победа, па до ден денеска сум работел во Победа 4 години, во 11 октомври 2 години, со младински категории 3-4 години, а сега и работам со фудбалскиот, женскиот фудбалски клуб Деспина Прилеп. Деспина Прилеп имаше неочекуван пораз? Да, имавме неочекуван пораз. Знаете, фудбал и не би бил интересен доколку не се случуваат и такви работи. Бевме не само равноправен, може би подобар противник, но се случи да примиме некои почетнички голови од потесната одбрана во случајо, така да бевме изненадени. Фала Богу, ќе продолжиме понатаму, секој пат е за добро, ќе одиме до крај, честно, поштено, да го одработиме првенството и се надеваме дека нема да се предадиме ни во првенството, ќе очекуваме киксеви, пошто со фаворитите играме на домашен терен, но сепак во оваа ситуација бодовната разлика од првиот со нас е 8 бодови, човечки е да се надеваме, но приоритет мислам дека ќе ни биде купот на Македонија. Одлично. Во секој случај и поразите се дел од патеката по која што секој спортист оди и секоја екипа. Дали е она што ти го посакуваше, рече дека само после една недела стана и тренер, во однос на твојата спортска кариера? Така ли треба да се движат насоките кога станува збор за спортист? Па да не кажам, уште во последната година јас имав понуда од тогашниот тренер на Победа Драгика Надларовски, да му помагам после завршувањето на кариерата да еден одреден период да играм во првенствени надпревари и да му помагам во стручниот штаб. Не знам, на последните моменти се случи да Канатларовски го откажи ангажманот во Победа, и во тој еден краток период од недела дена каде што Победа немаше назначено шеф на стручен штаб, тогашното раководство начело со председателот Александар Забрчанец ми ја даде, ми укажа до вербата, и така да јас максимално искористив со едни од најголемите успеси во поновата историја на фудбалскиот клуб Победа. Според тебе, тешка ли е улогата да се биде тренер? Особено сега еве се ти тренер на фудбалерките на Деспина. Како е да се биде тренер на девојки? Па многу потешко него на машките. И пред се сакам да кажам дека девојчината има свој моменти, не е исто нити со однесувањето, со редовноста, со дисциплината, секоја девојка си има свои женски потреби, не можеме да се прилагодиме онака како што работиме, да не речам со елитните млади категории, младинци, кадети, па и првата екипа, заради тоа што ова е прва екипа, девојчината, но сепак има млади перспективни, желни за работа, за докажување, за остварување на некои фудбалски женски кариери, кои што не се во споредба со машките, но сепак можеме тука да земеме и примери на Андонова, на Гентијана Ручи, која што игра во Норвешка, прекрасен фудбалер, може би вие кои што следите повеќе и ги пратите над преварите на репрезентацијата, значи може и добро и да се заработи и добро на едно високо ниво да се
играат тие надпревари. Имаме во клубот, значи, од 14 годишна возраст, па да не речам таму и 30, има добри и лоши, така во принцип сум го сватил јас и фудбалот, значи нема млади и стари, има добри и лоши, така да радосен сум и задоволен со тоа што имаме 4-5 девојки кои што се на 14, 15, 16 годишна возраст, се првотимки и се стартери во почетниот состав. Значи ли тоа дека женскиот фудбал во Македонија и во Европа е во подем? И се приближували кон она што го прави машкиот фудбал во смисла на и на бизнис, но во смисла и на интерес кај публиката. Па видете, веќе во Европа и во светот е на многу повисоко равниште. На последните одлуки на фудбалската федерација на Македонија се донесува некои приоритети кои што се одлучи посебно внимание во наредните 5 години да се обрати на женскиот фудбал во Македонија. Сигурно тоа значи дека поголема би била поддршката од федерацијата околу финансиските средства. Сигурно дека тоа ќе биде мотив и за стопанствениците кои што можат слободно, значи, да помогнат во тие женски клубови каде навистина има и квалитет, има и што да се види. Многу пати јас како тренер сум радосен и задоволен кога од неколкуте гледачи кои што ќе дојдат ќе кажат дека играат исто како и машките. Значи, нема некоја голема разлика со тоа што не е на професионално ниво онака како што е машкиот фудбал во Македонија. Кога би го постигнали сето тоа, мислам дека ќе има и пред се на репрезентативно ниво многу поквалитетен фудбал и подобар, а на клубско ниво, значи, самото тоа ќе придонесе за подобар фудбал. Но ќе дојдат и тие денови, што треба да се направи во смисла на тоа да се забрза развојот на женскиот фудбал во Македонија? Па уште од мали нозе мислам дека треба да се посвети внимание за девојките да бидат вистински професионалки и да можат еден ден да живеат од фудбалот. Некои почетоци ги има, јас исто така сум и тренер, бев тренер, сега не знаеме пошто се уште имаме конкурс во фудбалска академија. Има таму запишано во последната 2005-та генерација, односно прва година средно образование, 8 девојки кои што се запишани во паралелката фудбалска академија во Прилеп од сек фудбал. Одлично. Значи, самото тоа зборува дека има заинтересираност и тие истите девојки се и членки на фудбалскиот клуб Деспина. И имаме и уште една генерација по возрастни од нив, кои што се сега моментално втора година средно образование. Таму имаме 4, кои што дел од нив се и репрезентативки на Македонија. Одлично. Јас само ќе напоменам, нашиот телефонски број е 076-802-595. Со нас тука во студиото е Николче Здравески. Ние сега ќе направиме малку музика, музичка нумера, која што верувам дека по изборот на Никола Димески ќе биде одлична. Понатаму продолжуваме со разговорот поврзано со фудбалот, она што не очекува денеска и согледувањата на Николче Здравески во однос на ситуацијата на машкиот фудбал во Македонија. Исто така можеме да проговориме и релација македонска репрезентација ФФМ, бидејќи одредени искри има на таа релација, зошто е тоа така и што треба да се направи. Кој не ги кажав јас, знаев и патеки кои водеа до нас. До овој миг ти одведи ме по оној звезден пат. Ти само знаеш дека влюбена сум јас. Слушам твој глас. Радио Бела. Универзум барам за да можам да да те допрам, да те освојам, да те одведам по оној пат на љубовта, зашто влюбена сум ја. Обади ме.
реки, кой воде я до нас. Давай ми, ти обеди ме, в оној звезден пад. В оној пад на љубов, то зашто љубена сум я. Ти, я сама я. Що ти любиш в мене? Само ти, я сама я. Да, музиката ќе оде во позадина, а ние продолжуваме со разговорот, бидејќи имаме и што да разговараме, многу теми кога станува збор за фудбалот, и женскиот и машкиот фудбал. Да се подсетиме и за одредени моменти кога Николче Здравески настапуваше за победа. Добро би било за тоа што сакаме некогаш и споредба да направиме како било некогаш, а како е сега. Оно што сакам сега да те запрашаме е во однос на македонскиот репрезентативен фудбал. За машкиот фудбал правиме муабет. Навистина се во подем како репрезентација, имаат огромна поддршка, но за жал има некои искри, како што рековме, на релација ФФМ и македонска репрезентација. Што мислиш дека е тука проблемот, како може да се надмини? Веќе подолго време со ФФМ работите не стоја добро во однос на клубскиот фудбал. И што е проблемот? Зошто не може да биде тоа добро, затоа што сите сакаат најдобро за македонската репрезентација. Во што се состои во суштина тоа отворено прашање кое што е подолго време веќе, може би 2 години, е ставено на маса, таа релација да биде онака како што треба? Па видете, ќе се потрудам во неколку, во кратки црти да објаснам моје гледање, субјективно во секој случај. Моето размислување оди кон тоа дека овој проблем се провлекува од почеток на осамостојувањето на оваа наша држава Македонија. Значи, статуто кој што бил донесен не претрпувал драстични измени се до ден денеска. Како го осмислили на почеток, тоа било нешто ново, прегледано некои соседни веројатно држави, или било и како, и веројатно има некои пропусти кои што требало со тек на времето да се надградуваат. Релацијата на репрезентацијата со, мислам, на играчите и селекторот кои што го имаат неспоразумот со фудбалската федерација, со членовите на председателот и членовите на одборот, на управниот одбор, според мене е избрзана од страна на репрезентативците. Мислам дека има некои судели на интереси, заради тоа што секоја чест капа долу за Горан Пандев, легенда која што никога, мислам дека во догледно време многу тешко ќе имаме таков тип и калибар на фудбалер со такви квалитети и можности и преци и како човек, да, со неговите, да, квалитети. Мислам дека избрзана неговата реакција, заради тоа што ние сите знаеме дека Пандев Горан има и фудбалски клуб кој што е во Струмици, се вика Академија Пандев. Сето се случи, според мене, после загубениот надпревар на неповолни метеоролошки услови, на тој снегот, каде што Академија Пандев загуби несреќно од работнички. Тие бараја да се одложи тој надпревар, надпреварот не се одложи, заврши 0-1 за гостите и во тој момент се случија искри кои што сметам дека беа избрзани од страна на Горан Пандев, каде што сепак тој е репрезентативец и стопанственик, вложува во фудбалот, но се случува после моментот на пораз. Мислам дека тука се почнат и искрите, некои недоразбирања и веројатно се прелила и часата која што и претходно некои проблеми веројатно и постоеле во односо меѓу репрезентацијата и фудбалската федерација. Во однос на тоа што фудбалерите реагираја, односно фудбалските клубови реагираја за одредени измени во статутот, како мислите дека тоа треба да се среди, за тоа што генерално забелешката е дека треба да се измени за да се почитува законот за спорт? Кажав јас во самиот увод на разговорот дека овој статут е од пред 30 години. Значи, тој си има своја аномали, некои добрини и своја аномали во секој случај. Фудбалските клубови, значи до сега бил статутот таков, но сега
Еве, сакаме да се измени, за да еден фудбалски клуб од типо на Прилепска Победа сака да има свој представник, делегат во собранието. Значи, не дека нема во Македонија делегати од клубовите, ги има, но сепак има секогаш незадоволни клубови, кои што сакат да имат се повеќе и повеќе. Јас присуствував на Обштинското собрание во Прилеп, каде што, фудбалско собрание на Прилеп, каде што беа понудени од Победа да пратат свој представник, за жал, во својство на гостин беше Гешовски, а не представник на Победа. Значи, така да, ние нешто сакаме, ама не сакаме да седнеме и да се договориме. А може би и не знаеме како. Значи, затоа ви кажав дека има некои пропусти, или сепак треба да се седне, да се разговара и да се најде некој компромис, за да бидат задоволни двете страни. Јас сега би се вратила на она што не очекува вечерва, а тоа е надпреварот Германија-Македонија, квалификација и светско првенство. Ние сакаме да бидиме први во групата. Кои се твоите очекувања после она и навистина прекрасна победа против Лихтенштајн? Како ја оценуваш играта пред се на македонската репрезентација? Има ли нешто што може да се надгради? Значи, ова репрезентација е факт дека е едно од најдобрите од основањето, од самостојањето на Република Македонија. Овие играчи играја и предходно низ годините, но сметам дека сега го достигнаа зенитот. Жалосно е што е Пандев на таа возраст, која бил неколку години помлад, сигурно би биле и многу подобри. Преголем успех, историски успех, кој што се надеваме и во иднина ќе продолжиме во континуитет да учествуваме на големи такмичења од типо на европско, на кое што се пласиравме, и од типо на ова за кој што ги играме квалификациите светското првенство. Шансите се големи. Според мене имаме група со една Германија која што сама по себе зборува со тоа што има 4 светски титули освоено. Императив во секој случај да игра секој со незе, како што каже и капитенот Горан Пандев, за прв пат ќе играме во изјавите негови против една таква селекција од тој квалитет, може би гигант, едно од најдобрите, само Бразил има повеќе светски титули од Германија. Самио надпревар, мислам дека ќе биде императив, предизвик за сите фудбалери од репрезентацијата. Немаме ние што да изгубиме. Кај ни знаеме дека ќе се случуваат некои промени после завршувањето на квалификациите, нивниот селектор нема да ги води повеќе во иднина, така да сепак сметам дека ние играме на едно високо ниво, без разлика на тактичките замисли на селекторот, самиот надпревар по себе инспирација, ќе го даде максимумот и јас сум, да ви кажам, и оптимист, мислам дека ќе се вратиме на пораза. Одлично. Веќе имаме и прогнозата. Николче, ние најавивме дека ќе го имаме Тони Стојановски. Дали е веќе на линија? Не, линија, но прашање само до Здравески. Колку репрезентативците наши, кога веќе води селекцијата со 5-0 и кога треба да постигнеш гол, дали сега не зборувам само за Несторевски. Дали треба да се реагира така жолчно кога веќе натпреварот е добиен и резултатот е 5-0? Видете, значи многу фама се дигна околу реакцијата на Иле Несторевски. Во секој случај не би оправдал, но сакам да кажам некои олеснителни околности кои што држа место и кои што ви ќе ме сватите, и сигурно и слушателите на Радио Пела. Ние знаеме дека во истиот ден се играше надпревар меѓу Србија и Португалија. Роналдо направи повеќе, поголема грешка според мене, него Иле Несторовски, кој што кажавме дека слушнавме од самиот дека е навредуван на некои три особи, и по фамилијата, и по неговите деца, по неговите родители, буквално изреволтиран од таа ситуација, го кажал тоа со свесна и мирна глава, совест. Но сепак да ја видиме реакцијата од Роналдо, не, судијата не признавајќи го голо, ја вади капитенската лента, ја фрла, тоа е светост, значи тоа не може нити за клуб, нити за репрезентација да се случи, и го напушта на преварот. Според мене тоа е многу поголема глупост
отколку ова кое што го направиле, не го оправдувам. Потеко, дечкото се извини, мислам дека е во ред, коректно, не би требало да биде таа реакцијата, но сепак кажа самио дека свесно го сторил тоа со мирна глава, заради тоа што бил погоден од навредите кои што били упатени кон неговото семејство. Имаше нешто слично, ние коментиравме и претходно во редакцијата со Зинадин Зидан, кога слична беше ситуацијата. Да, со Масерат. Да. Јас би сакала да те прашам во однос на тоа што нема да настапува Несторовски. Кој би играл на негово место? Што мислиш, како ќе се пополни тоа место, бидејќи е многу значајно и како играч, и како човек во репрезентацијата? Па видете, ростеро на македонската репрезентација е доста голем. Ние имаме доста квалитетни фудбалери кои што во изминатиот период добиваја шанса од клубот. Значи, да не заборавиме, Ден Трајковски беше со Лихтенштајн стартер, преходно на сите надпревари беше, влегуваше и добиваше можност од клубот за резервни играчи. Така да, пошто и постигна два гола, играше одличен надпревар, ете, значи, еден совет да кажам до селектор, дека кога бил јас на местото негово, би го оставил него. И има таму и нашиот тука прилепчанец Радески, значи во зависност сето би било сепак од формацијата, значи на претходниот напревар ние со Романи игравме 3-4-1-2, нек ни игравме 4-4-2, сето е тоа до идејата на селекторот, просветам дека веќе има и доволно искуство и сепак пласмано на европско првенство, значи дека има во селекторот квалитет. Се надевам дека ќе го одбери најдобриот и најспремниот играч. И ние немашо да изгубиме и заради тоа бев и оптимист. Значи, видовме те против една Романија која што лесно го победи Исланд. Мислам, Германија го победи Исланд со 3-0, а Романија предходно на преварите со Ерменија на пријателските и на добиваше со 3-0, 4-1, 5-2, постигнуваше многу голови и убедливи победи, но за разлика на надпреварот со нас, видовме дека е многу ранлива од една страна. Нашите беа, да не речем, брзоплети во дадените моменти на неискористените шанси, кои што не треба да ни се случи во иднина, и малку просторот околу зоните, значи таа централна везна зона со последната зона, треба да биде потесен и нема да имаме некои проблеми од типо како што го примивме и третиот гол после изедначувањето на 2-2. Сметам дека селекторо го знае најдобриот момент и најдобриот фактор кој би бил за мене за Несторовски, кој би играл во која формација, и од причина што немашо да изгубиме, мислам дека еден фајтерски надпревар би бил добар и за гледање, и се надевам дека би се вратили на празен. Имаше една интересна Пандев изјава во која што вели дека германците знаат за нашиот квалитет, ние сме спремни за ново чудо. Ова е навистина голем предизвик за сите нас кои што ги следиме. Кои се слабостите на овој фудбалски гигант Германија според тебе? Има ли слаба точка, слаб момент? Па, теш. Дали е тоа во динамиката, во однос на да може да направи динамика во надпреварот, за да не може спротивната страна да ја следи во случајот во Македонија? Видете, значи тешко е да бараме, ние проблеми во репрезентацијата на Германија е многу тешко, знаеме каде играат, 70% играат во Бајерн Мюнхен, кој што е европски шампион, знаеме Гундоган дека игра во Манчестер Сити, предходно и Сане играше таму, се игра во Бајерн Мюнхен, млада екипа, еден од најдобрите голмани на свето, ако не и најдобар, Нојер. Значи, тешко е да бараме некои пропусти во репрезентацијата на Германија, но самото то нас ни дава предност. Не знам со колкава сериозност он тие би влегле во надпреварот против една Македонија, која што сметам дека сега го скренавме вниманието, да, и самиот Пандев каже дека тие веќе зборуваат на големо и за Македонија, не само тие, и цела Европа воопшто. Заради тоа што нашите играчи играат во квалитетни лиги. Значи имаме ние тројца во италијанска лига, имаме во португалски, имаме четворица во италијанска, имаме во португалски лиги, во тие Динамо Загреб гледате каков успех и каков резултат го елиминира еден Тотенхем, таму игра Вистовски и Адеми. Значи имаме квалитет
И доколку се обидат да не подценат, значи тука е нашата шанса. Тој е фактор на изненадување. Значи тука е нашата шанса, но сепак сметам не е само подценувањето, туку имаме и квалитет. Играме добро и се надевам оптимистички дека еден нерешен резултат би бил поволен за нас во секој случај. Значи сепак не победа, туку нерешен резултат. А да не бидиме преоптимисти. Во ред, тогаш одиме повторно со малку музика, бидејќи го очекуваме нашиот коментатор на Македонската радио телевизија Тони Стојановски, кој што воедно да напоменеме дека беше добитник и на плакета од Златна Буба Мара на популярноста. Ќе прокоментираме и со него, тој ќе биде поврзан преку Skype врска. Рековме одиме со малку музика, се надевам повторно ќе имаме добар избор, а продолжуваме понатаму со разговорите посветени на фудбалот, посветени на надпреварот кој што не очекува вечерва, тоа е Германија, Македонија, квалификации за светско првенство. Конји се длани и сјајни бисери јас ќе донесам. Tajni morski glavini, zlatni livadi, će ti podara. Site turski carevi i rimski legi, ne se dovolim da te odbranim. Опасно сум љубен во тебе, не сваќаш, луд сум без тебе. Ноќва е тивка прекрасна, води ме во рајска градина. Radio Bela. Наши драги радиопријатели, ние продолжуваме со убав ден на Радио Пела. Денеска сме фокусирани на настапот на македонската фудбалска репрезентација против Германија. Гостин во нашето студио, легендата на фудбалскиот клуб Победа Николче Здравески. Слушавте кое беше неговото предвидување за овој натпревар. Јас можам до некаде да се сложам со него. Нерешено е одличен резултат за македонската фудбалска репрезентација со оглед на тоа што одигравме и повеќе од одлично против Романија, но на крајот во една луда драма загубивме со 3-2, несреќно за нашата фудбалска репрезентација. Продолжуваме ние сега и со нашиот колега од македонската радио телевизија кој што го имаме на линија, Тони Стојановски, најпрвин екипата на Радио Пела. На Тони Стојановски му ја честита наградата од Златна Буба Мара. Ви посакуваме многу успеси понатаму и многу надпревари да
коментирате каде што македонската фудбалска репрезентација ќе ја помине најпрвин групата на Европското првенство, а потоа ќе игра и полуфинале. Благодарам. Поздрав до сите во Прилеп. Се надевам дека ќе имаме уште многу можности за радост со настапите на нашите спортисти. Нека играеме фудбалската репрезентација и осми на финале како прв чекор, па потоа ќе размислуваме за натамошните чекори. Колега, честитки од сите нас тука во редакцијата на Радио Бела, уште многу да имате можност да коментирате. Јас тука уште веднаш ќе прашам, зошто Македонска радиотелевизија не врши пренос на надпреварите на репрезентацијата на Македонија за квалификации на светско првенство? Навистина сум многу гневна, затоа што навистина треба јавниот сервис да ги пренесува сите настапи на македонската репрезентација. И секако вие би биле коментатор. И јас сум гневен што не сум денеска во Дуисбург да го коментирам над преварот Германија-Македонија, и особено ја сакам играта на германците уште кога бев дете. И ова е една од нереализираните желби да бидам коментатор на надпревар меѓу германската и македонската фудбалска репрезентација. Но на прашањето кое што елегантно можам да го избегнам, затоа што не сум одговорен, нема да одговорам така, туку ќе се обидам да дадам објаснување за сите ваши слушатели, за да немате гнев. Правата за емитување на овие надпревари ги има Спорт Клуб. Тоа е канал кој што е регионален, емитува настани на територија на цела поранешна Југославија. Изворно е спортски канал кој што се финансира со американски пари. Тоа е она конгломерација во медиумите United Media или SBB. Тие што финансираат, да речеме, во Србија N1 телевизија покрај Спорт Клуб и така натаму, и еве ајде да ја допреме и таа тема за да ги објаснам работите подетално. Тие се, да речеме, во овој момент контра Арена Спорт, не само затоа што се конкуренти, туку затоа што Арена Спорт е финансирана со државни пари на Србија, значи тоа е премиерот Вучич, а United Media и SBB се американски пари кои што се обидуваат да ја помогнат опозицијата во Србија. Кога вие играте на пазарот со такви големи играчи, немате шанса да победите, од проста причина што тие даваат понуда која што е финансиски тешка за еден поголем регион, и таа, да речем, изнесува, еве, во еден случај кога јас преговарав во име на македонската радиотелевизија, со 25 милиони евра. А ние настапивме со рекорден тендер во времето кога јас бев уредник, и мислам дека тоа е рекорден тендер во историјата на македонската радиотелевизија, 1 100 000 евра, и се разбира не можевме да победиме. Когаш имав можност, само да објаснам, да ги прашам колегите од радиотелевизија Србија, од Хрватската радиотелевизија, како минали на тој тендер, и тие загубија со понуди од 6, односно 4 милиони евра. Значи, ако ги собереме сите понуди, и оние во Босна и Херцеговина, и во Словенија, и во Црна Гора, кои што сигурно биле помали од нашата, немам точни податоци, но сигурно биле помали од нашата, затоа што тие понуди главно се даваат врз основа на големината на територијата и населението, моќта на фудбалската репрезентација да игра до крајот на некој голем настан, еве, нека е понудата 11-12 милиони евра. Тогаш СББ, односно Спорт Клуб, настапи со 25 милиони евра, и сега веројатно ви е јасно зошто ние не пренесуваме. И од тој период, тој е некаде 2016-17 година, треба на сите да ни биде јасно дека дури и да ги пренесуваме настапите на македонските фудбалери и на нашите спортисти, тоа многу често нема да биде ексклузивно. Значи, ќе биде со откупени телевизиски права, не од изворно оној што ги продава, туку од оној што на овој регион може да ги купи поради својата финансиска моќ прв, па потоа нам да ни отстапува ексклузивитет. Кога доаѓате во таква ситуација, значени се два момента. Дали сакате да купите? Сакате. А вториот е дали тој што ги купил веќе пред вас, поради таа финансиска моќ што ја објаснив, е способен да продаде или сака да продаде? Во овој случај Спорт Клуб не сакаше да продава настапи на македонската репрезентација на територија на Македонија во овој квалификацијски циклус, од проста причина што, сега предпоставувам, знаете дека Спорт Клуб веќе не се емитува на каналите на VIP, јас следам VIP, и еви јас, славниот коментатор од 2020-та, не може да ја гледа македонската фудбалска репрезентација во својот дом. И тоа е тоа. Ние сме навикнати да гледаме спорт за ефтини пари или за без пари. Тој момент веќе се крши и кај нас,
нешто што на Западот дојде многу одамна, ние нели сакаме да сме Европска унија, сакаме да сме Запад, ќе мора да ги почитуваме правилата на игра и ќе гледаме толку спорт колку што сме способни да платиме. Знаете како е кога ние ќе истрчаме против германци, американци, кинези и треба да платиме. Јас уште едно прашање. Се надевам бев долг, ама јасно за. Јас морам да поставам уште едно прашање тука, дали знаете колку пари беа во игра за откупување на правата за овој тендер за пренесување на квалификациите на светското за светското првенство? Знам, меѓутоа постои договор што секој вработен и што е на позиција, јас не сум на позиција сега во Македонската радиотелевизија, не сум уредник, одамна. Меѓутоа не можам да ви кажам од проста причина што не смеам да зборувам за цифри и за деловни тајни до истек на период од 3 години. Ова што ви го кажав за овие бројки 25 милиони, милиони 100 000 евра, беше во моје уредничко време, веќе се поминати 3 години, затоа и ги споделувам со вас. Јас имам едно прашање до тебе, Тони. Често пати на каналите на Спорт Клуб, кога се пренесува македонската фудбалска репрезентација, обично на каналот Спорт Клуб 2, каде што може да се менува гласот на коментаторот, на другите канали не може да се менува, често слушаме и македонски коментатор. Дали тоа значи дека Спорт Клуб ангажира македонски коментатори или тоа е по нивно барање, односно по барање на каналот кој што го пренесува на превар? Ако го разбрав добро прашањето, станува збор за пренос на македонски јазик на Спорт Клуб? Да. Од репрезентација? Да. Спорт Клуб се реши над преварите што македонската фудбалска репрезентација да ги игра во Скопје, да ги пренесува со македонски коментатор, што е добро. Не го прави тоа кога Македонија игра на гости, предпоставувам затоа што, не предпоставувам, сигурен сум дека овде нема студио Спорт Клуб, тогаш дека треба овој нашиот коментатор да оди до Белград и да коментира оттам, или, не знам, евентуално до Загреб. Белград е поблиско. И зошто е тоа така, половина се пренесуваат на македонски, половина не, не знам, не е проблем и да запали кола колегата Бранко Илиевски, кој што ги коментира тие надпревари, да појде до Белград и да ги искоментира, но за тоа треба волја од Спорт Клупа, тоа е велам волја од Спорт Клуп. Никој не може да ги натера на нешто затоа што немаат оврска да го направат тоа. И ние се враќаме на она што го дискутираме со нашиот гостин во студиото, со Николче Здравески, околу настапите на македонската фудбалска репрезентација. Вечерва играме еден тежок натпревар против Германија. Знаеме која е Германија, знаеме која е нивната машинерија и каков стил имаат на игра. Рече на почетокот ти дека го обожаваш нивниот стил на игра и ти е мака што нема да го коментираш овој натпревар. Знам дека ќе триумфираме со 0-1. Што мислиш ти? Се согласувам, немам ништо против. Добро, нашиот гостин тука прогнозираше како, Николче? Па мислам дека еден гол би постигнали да заврши над преварот 1-1. Задоволен бил со нерешен резултат. Почесто некако гледаме како играат нашите репрезентативци во некоја драма, особено во Романија, кога успеавме од 2-0, 2-2 да се вратиме, несрекно загубивме. Накратко, Николче, што ќе кажеш за тој дуел? Па кажав јас во предходниот разговор дека малку поголема концентрација во завршните моменти каде што промашивме едно добри 6-700% прилики, со поголема концентрација сигурно би бил резултатот во наша корист, не да загубиме, току би се вратили од Романија со 3 боди. Тони, како би го искоментирал третиот гол на Романија во последните секунди? Па како би го искоментирал? Знаете, Николче повеќе може да коментира од мене на оваа тема. На 2-2 може би ние почувствувавме и сакавме да нападнеме и за трет гол. Нашата одбрана не е на ниво. Ајде да не коментираме по еден надпревар од овие квалификации, сепак тоа се нели наши херои, однесува Македонија на Европско првенство. Меѓутоа, не е третиот само проблем. Проблеми се и првите два погодока што по мене падна многу лесно и не смееше да паднат на таков начин на кој што падна. Оно што мене ме радува е тоа што македонската репрезентација против Романија, која што за нас е незгоден противник, јас паметам, да речеме, тешки порази, не толку резултатски 3-0, 4-2, но тешки играчки порази од надпреварите со Романија. Сега ние бевме рамноправни и подобри, ние имавме топката, контролиравме во средината на теренот, создававме шанси, не реализиравме и
обично казната доаѓа. Штета е што на два гола за 60 секунди не успеавме да издржиме некоја минута, не само за Реми, кој знае, може би за целосен пресврт на тој надпревар, како беше тргната работата во наша полза, мислам дека романците беа веќе паднати. Но она што е што ќе се случува вечерва е сосема друга приказна. Да, се разбира, Германија е една од елитните репрезентации, без оглед што може би сега, за разлика од онаа генерација што стана светски првак во 2014-та, нема така звучни имења или нема толку докажани имења, меѓутоа тоа секако е силен состав, тоа се фудбалери кои што растат во Бундеслигата, кои што го играат тој систем со едно неверојатно темпо и со менталитет кој што е веќе докажан, тие ако може 10-10 ќе ни дадат. Денеска јас мислам дека ќе одиграме добро. Македонската фудбалска репрезентација првпат по полу време има многу играчи што знаат со топка на средината на теренот и тоа го покажа и на претходните средби. Ние игравме, да речеме, со Италија, еден надпревар заврши 1-1 на гост, игравме добар надпревар со италијанците овде, иако бевме поразени, дадовме два гола, значи и против големите веќе не влегуваме со комплексна помала вредност, се обидуваме да играме фудбал и се надевам дека тоа и денеска ќе ни донесе резултат. Тој бот во Романија ќе беше голем и гледаме зошто, затоа што во нашата група, кога е таа битка за второ место во прашање, секој може да победи секого и оттука тој бот ќе ни завршише голема работа, но ајде, може би ќе го надополниме денеска. Како можеме да ги изненадиме германците? Што е оно што кај нас е джокер во случајов за вечерашниот надпревар? Како беше она изјава на Горан Пандев? Горан Пандев вели се надева на чудо, не дека се надева, но она што го кажа на вистина и мене многу ми привлече внимание. Германците знаат за нашиот квалитет, ние сме спремни за ново чудо, вели Гранде Пандев. Нека биде така. Јас велам кој е најголем квалитет и каде е нашата шанса. Нашата шанса е во знаењето на Адеми, Барди, Елмас, во искуството и знаењето се разбира на Пандев. Гледате, ние дадоме два гола во Романија кога Пандев го напушти теренот. Тоа покажува дека може да одиграме и без него и тоа е нов квалитет во нашата игра. Мислам дека и Алиоски, кој што настапува во Премиер Лигата, и особено Стефан Ристовски полека ќе влегуваат во уште повисок ритам на игра, затоа што Ристовски, откако дојде од Португалија во Динамо Загреб, имаше и европски надпревари, два со Тотенхем, и сето тоа ќе се види денеска, пак ќе речам, мене ме плаши одбраната. Николче, сакам да те прашам како би, што би кажал ти околу силата во средината на македонската фудбалска репрезентација. Имаме индивидуалци кои што веќе се докажани во своите клубови каде што настапуваат, може ли тоа да им создаде дополнителна паника на германците? Ако знаеме, знаат сигурно германците што значи еден Елмас, што значи Алиоски кој што игра во Премиер Лигата, што мислиш, дали клучот на денешниот дуел ќе биде токму играта во средината на македонската фудбалска репрезентација? Играме некоја чудна игра во овие два надпревари кои што верувам дека сите македонци сакаат таа игра да продолжи. Значи, видете, за еден добар надпревар потребно е да бидиме комплетно сите 11 на едно високо ниво. Средината на теренот во овој момент мислам дека имаме квалитетни фудбалери кои што се стремат, значи, да одат и во завршница да постигнат гол повеќе од противникот. Значи, тоа ми се допаѓа во оваа репрезентација. Не случајно кажав претходно низ разговорот, играат во тие лиги кај што играат Алиоски, Барди, Пандев и сите останати, значи нашето ниво е на едно високо ниво, дигнат е левелот, така да сметам дека нема да се исплашиме, нема што да загубиме, играме против Германија, четирикратен светски првак, како што кажа Тони, 2014-та последно светски шампион, не е она екипа која што била предходно, знаеме дека за извесен период чиме и некои промени таму, односно селекторот нема да биде повеќе, мислам дека сега ни е шансата да направиме еден добар резултат. Тони? Па исто така, се согласувам абсолютно со тоа што го кажа Николче. Ние денеска може да одиграме растоварено. Германците се фаворити, така ги одигра и претходните два надпревара, не блеска, меѓутоа ја завршија работата и тоа е за сега главниот квалитет резултатски гледано на ова нивна, не толку звучна репрезентација според имиња. Може да одиграме за наше уживање, ако е така, знаеме дека изненадувањата се составен сегмент на
секој фудбалски напор. Јас ќе прашам каде Тони вечерва ќе ја проследи, ќе го проследи надпреварот, бидејќи сигурно не може во својот дом, затоа што само да не проследи работно, да не коментира некој надпревар од европско првенство во Мози. Прашањето е каде? Ако ја коментираше како вчера Италија 4-0, требаше да коментираш и денеска 0-4. Да, да. Се наскоро се надевам дека ќе биде така, иако ви објаснив како стојат работите. Значи, не е тоа дека ние не сакаме да коментираме, туку прашање е дали можеме воопшто да ги откупиме телевизиските права за овие надпревари. Европското првенство, да подсетам, ќе оди на македонската телевизија и тука нема никакви дилеми. Ние и предходно ги немавме откупено надпреварите од Лига на нации преку кои што дојдовме до Европскиот шампионат, па ете добро. Тие преговори излегува како што треба, па оние дуели со Косово и со Грузија одеа на македонската телевизија. Каде ќе гледам, не знам. Минатиот пат со Романија гледав кај еден сосед. Со Лихтенштајн не гледав воопшто, затоа што бе во Струмица на завршниот одбојкарски куп турнир. Така што за вечер ќе се снајдам некако. Кога не коментираш како навиваш, ме интересира исто така, имаш ли некој грицки пивце, нешто така, кој најдобро би било како друштво да го имаш во близина твоја, истото прашање и до никој ќе ќе биде? Па јас, да, и пиво има, и грицки, ракија за вовет не е спорно. Нормално, кога човек не е на работа, може да си дозволи опуштање. Различно се гледаат над преварите кога коментирате и не знам кога имате 20 и кусур годишна кариера или например, на почетокот или пак кога сте навивач. Но интересна работа е кога бев навивач и паметам сите детали од надпреварите на македонската фудбалска репрезентација. Тогаш во 90-тите рани понесен од оптимизам, сите некако поинаку ги следевме работите, не дека сега од тој аспект е поразлично. Повторно сакаме успех, повторно сакаме да победуваме. Меѓутоа, кога сте професионално во надпреварот, тоа е сосема поинаку. Која дека ќе има пиво, ракија, грицки вечер, сигурно ќе има. Убав ден е на крајот на гриштата, може и порано да почнеме. Јас, за разлика од Тони, сум спротивно настроен за гледање на надпреварите. Сакам да гледам сам надпревар, да уживам сам, заради тоа што работам како професионален тренер. Сакам да фатам некои забелешки од тие по квалитетните репрезентации, сепак, и не само од квалитетните, од секога се учи, но сепак најдобро гледал надпревар сам. Одлично. Секој различен, секој од својата улога. Јас би го запрашала Тони и следно, значи не можеме да одминеме она што се случува на релација македонска фудбалска репрезентација ФФМ. Каде го гледаш решението на овој проблем, бидејќи очигледно дека овие 2-3 недели тоа веќе стана и интересно за јавноста, интересно заради тоа што треба да се најде одговор на тоа прашање. Што мислиш ти, бидејќи ние разговаравме предходно со Николче како треба да се реши, како треба да се надмини, воедно исто така, Фудбалската федерација има и проблем и со македонските клубови, значи има нешто што доправа треба темелно да се истражува и да се најде некакво решение. Каде ти го гледаш решението, Тони? Не знам. Ако го гледате, постојано се насочував на тоа да не влегувам во пресметки на председател со опозиција, на некакви желби на едни или на други да освојат одредена федерација, а никогаш немаше автоцензура кај мене кога треба да искоментирам некој настап на некој фудбалер или мој став за селектор, дали погрешил, каде погрешил и што направил. Но тоа е еден сегмент, тоа е веќе нешто што излегува од рамки на спортот, е поврзано со спортот и е многу значајно, затоа што има огромно влијание, но е надвор од спортот. Можам да кажам како аутсайдер во целата ситуација, дека ми е жал што ваквите проблеми ги донесовме и почнаа кај нас пред Европското првенство. Па белки не беше таква итност сега да почнат луѓето едни со други да не зборуваат. И јас велам сум аутсайдер и не можам ништо да подкрепам и да докажам, но слушам дека и луѓе во репрезентација меѓу себе не зборуваат. И сега, некогаш на краток рок, Николче тоа добро го знае,
делува мотивацијски ако во собликувала играчите се истепаат меѓу себе. Да. Ако се искараат со селекторот, ако се искараат, се истепаат со некој новинар, дел од нив има шанса и со мене да го прават тоа едно време. Така што може би тоа придонесува за некој резултат на терен. Меѓутоа, ваква битка која што е константна и која што не е само на релација на дворешност со Фудбалска федерација на Македонија, оти репрезентацијата е дел од Фудбалската федерација, мислам дека може да ни донесе еден лош период на подготовка за Европското првенство. И затоа искрено жалам, затоа што е наша раритетна шанса. Првпат сме таму, прашање дали и кога повторно, и затоа мислам дека требаше многу поумно да се пристапи во оваа ситуација, но знаете, многу пари се свртеа таму, многу влијание од надвор, многу желба да се биде во Фудбалската федерација, да се води Фудбалската федерација во еден ваков период, и за жал мислам дека сето тоа може да има и влијание на фудбалерите, иако да речеме во Романија тоа не се покажа. Сакам да те прашам уште едно прашање околу го прокоментиравме со Никол Чезавески она што се случи на дуелот со Лихтенштајн. Сакам и едно твое мислење околу таа ситуација. Знаеш веќе зашто станува збор. Нашиот голгетер се извини околу сето тоа. Што мислиш ти? Да бев Ангеловски, ќе постапев идентично, ќе му се заблагодарев, и затоа што Ангеловски знае кон кого се однесувале тие недолични зборови, а може да донесе подобра одлука од мене за иднината на Несторовски. Затоа што реков, фудбалерите можам да ги коментирам и си земам за право од Пандев до сите, без оглед какви резултати постигнувале. Несторовски има придонес за македонската репрезентација, како секој што го облекол незиниот дрес. Освен од преворот со Грузија, на минатите 10-15 нема одиграно ништо. И знаете како е? Нормално е да летнете во облаци, кога ќе направите некој успех, а уште понормално е некој одстрана тоа да го забележи, во овој случај селекторот, и да ги смири до тој степен фудбалерите да си ја гледаат својата работа. Дури и оние што ја вршат својата работа, велам, овој играч баш и не ја заврши. Освен на тој натпревар со Грузија, на кој што одигра навистина квалитетно по мене, и јас го пофали во преносот. Затоа што тогаш го пофали во преносот, кој што беше најгледан веројатно во историјата на македонската фудбалска репрезентација, еве сега си земам право и да го критикувам. Значи, апелирам, ако сум во некоја позиција да апелирам, да ја смира топката, да ја спуштат на земја и да се обидат сите да одиграат нешто конкретно на терен. Тоа значи федерацијата да направи напори, репрезентацијата да има максимални услови. Мислам дека тоа одамна веќе се прави. Фудбалерите да мислат само на игра, да мислат само на настапот на Европското првенство и на сите обврски што ги имаат до тогаш. Оти ова е предизвикувачки период од многу ситуации. Ние ќе го нарушиме нашиот ментален баланс, ќе го предизвикаме универзумот со вакви проблеми, и кој знае што се може да ни се случи до јуни. Кој знае што се може да се случи до јуни? Оти има и нефудбалски ситуации што влијаат на секој настап, на сечи и учество на тоа Европско првенство. Така што мислам дека треба да се смириме сите. Ова е добро што ќе се олади Несторовски. Предпоставувам дека не му е мило. Знаете, оти секој сонува да игра против репрезентација од рангот на Германија. И може би ова е еден мал инцидент што ќе придонесе работите додат во позитивна насока натаму, да нема други вакви испади до почетокот на Европското првенство, што би рекол нашиот народ, секој е зло за добро. Има уште многу до почетокот на Европското првенство, но против германците имаме уште неколку часа. Здравески, од кого очекуваш најмногу да прикаже вечерва? Па мислам дека индивидуалниот квалитет вечерва нема да дојде до израз. Само со максимално залагање на сите позиции, дисциплина во игра, како што ги скоментира и Тони предходно при мените голови со Романија, мислам дека играме многу широко во тие редови меѓу везната линија и последната линија. Малце треба да ги згусниме тие редови. Протурените топки се најопасни, така ги примаме и предходно, значи, уназад анализите кои што сме ги правеле
ние и како тренери, и новинарите, и репортерите кои што ги водат преносите, значи гледаме дека клучните наши лоши моменти во играта се протурени топки, ни стаја централна линија, сметам дека треба да се истесниме тука редовите, сметам дека максимално дисциплинирано, концентрирано треба да влеземе во надпреварот, нема што да загубиме, да не премногу го замислиме дека играме против Германија, па сега предходно да се предадеме, баш напротив, максимално мотивирано, нема што да загубиме и очекувам со тоа што верувам во квалитетот на индивидуалните квалитетни способности на многу од нашите фудбалери, играат во силни лиги, сигурно се научени на вакви квалитетни надпревари и затоа и самиот реков и предходно дека сум оптимист, немаше да загубиме, еден нерешен надпревар би бил прекрасен за нас. Точно резултатот дали може да го кажеш за да го имаме евидентиран? Па еве, јас сметам дека еден би бил добар резултат. Тони, твојот резултат, прогноза за вечер? Се согласувам со Здравевски, ние сите посекуваме победа, се разбираме, треба да бидеме и малку реални, бот од гостувањето кај Германија ја остава Македонија во трка за второто место во групата, што е извонреден резултат. Тонија, твоја прогноза во нашата група, каде може македонската селекција да заврши на крајот и да заминеме и во Катар, зашто да не? Па, јас мислам дека можеме да бидеме второпласирани. Исланд игра многу слабо во овие квалификации, мислам дека тоа не е шансата, но секако треба да ја добиеме во возвратниот дел Руманија и нормално да се потрудиме да не загубиме против германците, а потоа во на домашен терен да биде 3-0 за нас и да бидеме втори и да одиме во Катар. Па, мислам дека во таа трка за второ место во нашата група секој може да победи секого што нам ни одговара. Ние покажуваме дека против Руманија може да играме. Одигравме на гостински терен, зошто да не и дома. Овие квалификации се во еден помал временски интервал за разлика од предходно, значи завршуваат до ноември. Тоа е еден период од 6 месеци во кој што ќе има европско првенство. Фудбалерите ќе бидат на собир многу често. Тоа европско првенство нам може да ни даде дополнителна стабилност за продолжувањето на квалификациите, така што мислам дека можеме да оствариме добар резултат, дури и со пораз денеска од Германија, ако германците до крајот ја потврдат фаворитската улога и во пресметките со другите репрезентации од нашата група. Добро, ние ќе кажеме пупу за денеска, не важи, не сме да бидеме поразени. Мој резултат е 1-0 за Македонија. Секојаш сум оптимист затоа што велам во спортот никогаш не се знае, особено во екипните спортови. Инаку Тони колешка сите дуели на ракометната репрезентација ги погоди. Вклучително и со Данска, кога победивме. Што значи за вечерва од 0 во двојка, 0-0 на полувреме, 0-1 коефициент 9,8. Добро, може. За тие што се занимаваат. За една стотка, таман и лјадарка за пивце и кикеритки. Да, таман. Одлично. Ние можеме да привршиме, да го ослободиме и Тони, а ќе продолжиме со Нико, че овде во студиото со разговорите. Тони, ти благодариме за присуството во емисијата Убав ден со Радио Пела. Се надеваме повторно, че ни бидеш гостин за убави прилики кога станува збор за спортот, а секогаш кога се говори за спортот, тоа е навистина прекрасна работа, затоа што секогаш е убавденот. Ке има можност Тони повторно да биде гостин, јас многу сакам да слушнам што ќе каже околу другите спортови, не само фудбалот, беше во Струмица со одбојката, уживаше во одбојкарските надпревари, мислам дека забрзо и ќе го поканиме да зборуваме за другите спортови. Хокеј на мраз, руски рулет и така. Може, се разбира. Задоволство ќе ми биде, како што ми беше задоволство што еве го слушнав Николче Здравевски по подолго време. Тој играше фудбал во почетната фаза од мојата коментаторска кариера во Радио Скопје кога Победа настапуваше често на меѓународна сцена и се сеќавам на тие преноси. Јас се сеќавам на голот кој што го постигна против Универзитетеа и тој гол ми е секогаш во сеќавање, погрешката на голманот и голот од средина и радоста кога се сврти цела трибина некаде 7-8 милијади гледачи, сите тргнаа на кај мрежата да се радуваат со Николче.
Да, да, имаше победа, многу такви настапи. Јас се сеќавам на неколку, на пример, го коментирав над преварот со Парама, со Спартак Трнава 5:0 во гости, со Ризеспор и така натаму. Убави времења беа тоа за фудбалски прилеп и се надевам дека брзо ќе се вратат повторно фудбалерите од тој регион на фудбалската мапа на Македонија, таму каде што треба. Така е, Тони, ти благодариме многу или ептен, народски кажено, за тоа што одвои дел од твоето време и си дел од нашата програма. Ке закажеме нова средба за кратко, со тебе ќе зборуваме повторно за спортот. Имај убав ден и вечерва не само едно, нека бидат две пивце и радост после дуелот. Ви благодарам, поздрав, чувајте се. Поздрав до Тони, ние одиме малку со музика и се враќаме повторно во нашето студио. Pričamo nama, ti bez reči govoriš. To što te muči i slama, sebi sama napraviš. I sve što sagradim s tobom, jednom rečju porušiš. Iz tvojih krugova pakla, čak ni sama izlaz ne vidiš. Bio sunce, al tebi svetlo ne treba. Ko može napraviti dugu, ako stalno gleda tugu, samo luda kao ja. Ja bih tebi dao ljubav, jer meni više ne treba. Ko kule peska stalno diže i da popravi stiže, što se popraviti da. Samo luda kao ja. Samo luda kao ja. Ja bih da pričam o nama, ti bez reči govoriš. To što te muči i slama, sebi sama napraviš. I sve što sagradi s tobom, jednom rečju porušiš. Iz tvojih krugova pakla, čak i sama izlaz ne vidiš. Ja bih za tebe bio sunce, al tebi svetlo ne treba. Ko može napraviti dugu, ako stalno gleda tugu, samo luda kao ja. Ja bih tebi dao ljubav, jer meni više ne treba. Ko kule peska stalno diže i da popravi stiže, što se popraviti da. Samo luda kao ja. Samo luda kao ja. Samo luda
bih za tebe bio sunce, Radio Bela. Al tebi svetlo ne treba. Ko može napraviti dugu ako stalno gleda tugu, samo ludak kao ja. Ja bih tebi dao ljubav, jer meni više ne treba. Popravi stiže, što se popraviti da. Samo ludak kao ja. Ние сме повторно назад, продолжуваме на темата која што ја работиме денеска, а тоа е секако се оно што ќе се случува вечерва околу настапот на македонската фудбалска репрезентација. Но како секој прилепчанец, јас морам да прашам и да позборуваме збор два за оно што нас не боли и што не копка, а тоа е фудбалот во нашиот град. Победа. Верувам дека нема прилепчанец каде и да е, а барем во денот еднаш да не ја спомни победа, да не пушти на YouTube некои стари фотографии, клипови што останале, што сега се споделуваат по интернетот, но ситуацијата не е баш сјајна, барем за оваа денешната победа. Николче, што мислиш? Па видете, да, сигурно Прилеп и фудбалските симпатизери на овој град не заслужуваат победа да ја гледат на последните 2-3 места на второлигашката табела. Значи, посебно го потенцирав второлигашката табела, заради тоа што ние многу добро се сеќаваме победа кај играла, како фудбал играла, колку значила за македонскиот фудбал, каде се не представувала на меѓународен план. И тоа се некои времена кои што се надевам, а и се надева и очекува целиот фудбалски Прилеп, дека во најскоро време повторно би се вратиле и да има да се израдуваме на некој спорт, заради тоа што во Прилеп нити ракометот, нити фудбалот, значи двата спорта кои што беа најгледани, најатрактивни во нашиот град, веќе ги немаме и се на маргините. А знаеме дека еден клуб кога игра, кога добро игра и кога неговите фудбалери играат како што треба, секако тука е неизбежен и повикот во репрезентацијата, во селекцијата. Тука го имаме Несторовски, тука ни е Радески, кој што потекнуваат од нашето поднебе. Што мислиш ти, ќе помине ли подолго време да имаме нов репрезентативец кој што ќе доаѓа од Прилеп? Вака, ние, да ви кажам, дека ние имаме и сега репрезентативци, но немаме сениорски, имаме и немаме ни до U21, но имаме во помладите категории. Значи, Попантовски, Дебрешлиовски, Давид, значи има неколку... Само, ќе ми извините, рековте Попантовски, јас знам и многу деца кои што имаат многу квалитети кои што треба да дојдат на сцената, но како тие ќе го извлечат оној мотив, како ќе најдат херој пред себе од сегашните фудбалери кои што се Прилеп, за да се докажуваат, нели треба да играат во победа, нели победа е матичен клуб на секого. Ајде ќе заборавиме на 11 октомври затоа што беше филијала на победа, но сега младинските категории и потоа. Па видете, и затоа не случајно реков сега предходно дека се надеваме дека во најскоро време работите со фудбалскиот клуб би се средиле, со победа би се средиле на има некои иницијативи, колку што имаме информации ние барем од спортските работници дека нешто се случило последниве неколку дена, дека има некои промени во раководството, во структурите на луѓето кои што го водат клубот, но сепак тоа не е според мене доволно, значи треба да има и во играчкиот кадар. Добра ситуација во моментов е што 70-80% и повеќе од фудбалерите потекнуваат од Прилепската школа. Значи тоа е добра особина, но сепак ние памтиме и знаеме уназад дека низ годините секогаш Прилеп имал свои добри квалитетни фудбалери,
но за да бидиме онаму кај што да заслужуваме и каде што ни е местото, секогаш треба да имаме некој од страна кој што ќе го надополни тој вакуум простор, да го кажам, од недостиг на таков калибар на квалитетен фудбалер и еден склоп од надворешни неколку квалитетни, проверени, докажани фудбалери со надополнување на домашните, кои што, да не бидам погрешно разбран, не дека помалку вредат, но гледате дека секоја квалитетна екипа, еве да тргнеме од една Шкендија, во Македонската лига да одам, од една Шкендија, дека сигурно не се сите фудбалери од Тетово, така да има и странци, има и од другите градови, тоа му фали на Прилеп и на Победа, но сепак мислам дека најбитно од се е финансиската конструкција, инфраструктурата, која што за жал гледаме дека теренот е веќе функционален, се до неколку метра позади гол. И според тие критериуми, теренот не е дозволен за такмичење. Не знам од која причина тоа досега не се санира, знаеме дека помина веќе година дена од кој се завршија активните работи на градскиот стадион го Церлче во Прилеп. И оно што е навистина е жалосно, еве имав можност вчера да го погледнам на превод помеѓу Луксембург и Португалија. Еден стадион има Луксембург кој што вака ако изгледа како изгледа, како кутипче викаме ние прилепчани или секој оној кој што бил на стадион. Ние го имаме градскиот стадион, а се уште не функционира. Зошто да немаме такви стадиони, па нека не бидат огромни, нека збираат публика од 5 до 6 илјади, но и ти кажа, инфраструктурата е најпотребна. Зошто? Затоа што младите категории сега тренираат каде што ќе се снајдат нивните тренери, ако не биде на вештачка треба, ќе биде, не знам, околу могилата, затоа што некој ќе тренира на тој стадион на могилата, па каде ќе тренираат останатите или на некој друго место. Мора да принцип, се импровизира. Во принцип, моменталната состојба со терените во Прилеп и со младите категории и првиот тим на Победа е во хаотична состојба. Тоа што значи? Можеме ние, тоа значи дека исклучиво најголем проблем е инфраструктурата која што ја немаме во нашиот град. Јас апелирам до градските власти, без разлика кои ќе бидат и како, значи да се потрудат доколку сакаат да има квалитетен спорт во нашиот град, дека треба да имаме сали, треба да имаме стадиони. Не можеме ние на теренот со вештачка треба да тренираме 10 екипи. Почнувајќи прво од приватните школи кои што ги има 4-5 во градот, Победа со едно 7-8 генерации, женскиот фудбалски клуб Деспина, па тука има атлетичари, рекреативци, деца мали кои што се земаат слобода да бидат внатре во теренот, па тоа изгледа хаотично. Можете да помините во попладневните часови да го погледнете стадионот на со вештачката треба во типските населби, тоа е, мислам, хаос. И од тука произлегува и недостаток на квалитетна работа од страна на тренерите кои што работат со сите категории, од овие сите што ги спомнав, заради тоа што немаш доволно услови. Работиме три екипи на еден терен, во исти термин. Значи, самото тоа зборува дека не може никој од ниједна екипа да го извлече максимумот. Што мислиш покрај инфраструктурата? Треба ли уште поголемо ангажирање не само во Победа, еве нека биде во школите кои што функционираат? Знам дека покрај тоа што работиш со девојките, за кои што претходно кажа дека е многу специфично и тешко да се работи со девојки, и овој успех на женскиот фудбалски клуб сигурно е со плод, со работа дојде, не е паднат од денес до утре, па жен, па девојките на Деспина да триумфираат по 18-0 или 17-0, но ме интересира дали сите овие млади категории во нашиот град треба да се мотивираат со тоа што покрај тоа што ќе тренираат, ќе имаат и натпреварувачки дел, дали треба тренерите да повеќе внимание да му обраќаат дека за нив иднината до прва доаѓа?
Во секој случај, во Прилеп има екстра таленти. Значи, ова поднебје дава расни и квалитетни млади фудбалери. Тренерите, мислам дека секогаш има недостаток на квалитетен тренерски кадар. Самото тоа зборува дека треба да биде по-агилни и да се едуцираат на најдобар начин она што го нуди фудбалската федерација, значи почнувајќи од С, Б, А, па и про лиценца. Ние, знаете, во градот имаме лиценцирани тренери, не сме многу. Јас располагам со А лиценца, значи таа професионалната про лиценца ја немам, но во градот имаат неколку кои што ја имаат и се на пат уште двајца, тројца, значи ги апелирам до сите млади тренери кои што сакаат да се занимаваат со фудбал, значи да ги запишат тие лиценцните семинари, да отидат, да се стекнат со таква лиценца, за да можат поедукативно да ги тренираат децата уште од најмлади категории. И полека да го завршуваме разговорот, доаѓаме до една ситуација кога навистина не само градот, туку и бизнис секторот во Прилеп треба што повеќе да се заложи, затоа што еве да не ги подолу да не ги ставам другите клубови, но се знае дека црвено-белиот дресот секогаш бил мотивација за сите оние кои што ќе земат да играат со фудбалската Бубамара. Па видете, не многу одамна ние имавме 5-6 спонзори кои што ја раководеа Победа и беа членови на управниот одбор. Ја многу добро се сеќавам на помпезните најави, а и сигурно вие како новинари, европски клуб за европска иднина, европска Победа, а за многу кратко време ведовме дека од тоа нема ништо. Значи, стопанствениците, јас можам слободно да кажам во еден краток период и бев таму, баш кога беа и тие стопанствениците, луѓето ги даваа парите, оние кои што беа договорени да ги вложат во клубот, заедно со подпомогнати со локалната самоуправа, но за жал, сметам дека недоволно се одбра квалитетно функционерите кои што би го воделе. Јас бев прво многу задоволен и радосен што за прв пат дел од моите колеги ќе раководат со фудбалскиот клуб, значи од целата фудбалска, ќе бидат и раководителите, односно функционерите, но за жал тој проект видовме каде не одведе. Играме во втора лига, на маргините, прашање дали ќе обстаниме во таа втора лига, и тоа мислам дека не е ни до нас, туку е до зависност од прва лига дали некој ќе отпадне во од тие двете втори лиги каде што ќе биде во Источна Македонија. Но ќе мора да се сложиш дека на Победа овој се случува веќе 3-4 пати вака. Беше тоа кога играше во втора лига, па потоа кога влезе во прва лига, имаше толку многу емоции на стадион, настапите во прва лига, па потоа повторно спласнува се, па потоа доаѓа пак некој, не знам, интензитет за Победа да се врати на старите патеки, пак повторно се врати мне онаму каде што никој не посакува, и сега се надеваме дека нема да помине уште долго време оти. Искрено, овие генерации кои што доаѓаат не знаат кај е градскиот стадион, не знаат дека во сабота и во недела се играше фудбал, не знаат дека твојот татко, мојот татко не носеле на градскиот стадион, не знаат што е навивање, не знаат што е атмосфера, што е спорт, што е радост, тапани немаат слушнато во недела во Прилеп, а Прилеп го сметаме за фудбалски град, нели? Значи, ние многу често го слушаме терминот Победа секоја се сака. И во добро и во лошо, и со успех и со неуспех. Да, се сложувам во цело со таа реченица, но сепак за да го потврдиме ова, вие што го кажувате, Победа треба да има успех. Значи, доколку Победа е онаму каде што и е местото според сите симпатизери во Прилеп, тоа е првата лига, да води главен збор за шампионска титула, за излези во Европа, за натревари на меѓународна сцена, како што биле пред десетина години. Значи, само тогаш интересирањето не само во градот, туку и кај младите деца ќе биде на многу повисоко ниво и многу повеќе
од децата би се определиле за спорт фудбал и со то самото зборот, значи квантитетот би дошол пред се, а потоа тој квантитет сигурно би излегле и квалитетни млади фудбалери. Но и не само за фудбалери, и спонзори, ако клубот има успех, бенефитот е тој. Според мене, мислам дека еден газда бил најдобра опција, но за жал гледаме дека во ситуацијава тоа го немаме. Оставено е на локалната самоуправа. Има, како што кажав претходно, некоја иницијатива во претходни неколку дена. Не знам колку ќе доведи со подобрување, да се надеваме во секој случај, значи секоја промена очекуваме да биде и ком подобро, да се надеваме дека победа ќе остане во втора лига и до година да створиме една добра атмосфера пред се, добра финансиска конструкција со добра селекција на квалитетни фудбалери и конечно победа да си дојде на своето место, односно да влезе во прва лига и да биде константен прволигаш, како што кажав, да води главен збор за излез на во Европа и да се бори за шампионската титла. Николче, ти благодарам за тоа што дојде денеска и повеќе од потребното за да не бидеш гостин во нашата програма. Зборувавме за спортот, за фудбалот, е малку и за победа. Секогаш на секој прилепчанец тоа му е во главата дека повторно некако треба да се врати таа фудбалска шема во нашиот град. Ти благодарам што прокоментиравме и што дававме прогноза за вечерашниот дуел. На македонските фудбалери им посакуваме многу успех, а секако вас многу успех со женскиот фудбалски клуб. Дај Боже да го стигнете она негатива, да ја стигнете од 8 гола и, како што рековте, да го освоите купот, па ако не можеме да ја гледаме победа, тоа ќе спиеме да ја гледаме на меѓународна сцена, белки ќе се израдуваме и ние на некоја титула. Па пред се ви благодарам на поканата, да се надоврзам на посакваните ваши желби кон мене како индивидуа и на спортовите во кои што на спортот во фудбалот каде што работам и на клубот посебно. Значи, задоволство е да се работи со девојките. Се надевам дека секоја година раководството на клубот и спонзорот имаат своји идеи. Значи, секоја година да биде подобра од предходната, така да ние добро газиме на тој план. Оваа година малце имавме по-оптимистички амбиции, сепак кажав, не се откажуваме, играме со фаворитите на домашен терен, во купот сме веќе во четврт финале пласирани, ќе видиме како ќе се одвиваат работите, сметам дека и оваа година од претходната би била подобра, девојките би стекнале поголемо искуство за воиднина и во најскоро време, како што кажавте, да се израдуваме со женскиот клуб, да освоиме титула, па ете прилеп некој да го представува и во европските квалификацијски лиги на женскиот фудбал. Ние продолжуваме со нашата програма. Благодарам Здравески, имај убав ден. Денеска е прекрасно надвор времето, помини се онака како што сакаш. Вечерва сите да се радуваме на добар резултат против Германија. Продолжуваме со убав ден на Радио Пела и секако останете на 96,8 FM. Следува одлична музика и секако добро расположение. Продолжуваме во Исритам до 12 часот тука на Facebook.